Трета година по ред дечињата ќе може да се дружат со Веселото штурче, фестивал со долга традиција, но кој беше обновен пред 3 години. Распишан е конкурсот за учесници на фестивалот, како и конкурсот за автори и композитори, кои траат до 1 март. Фестивалот е отворен за дечиња на возраст од 6 до 12 години кои по пријавата за учество ќе мора да ја поминат аудицијата. И годинава, вели директорот на фестивалот Филип Стевановски, ќе се изберат од 20 до најмногу 22 композиции. Со 1 март ги објавуваме датумите кои што ќе бидат за аудиција. Децата ќе дојдат, ќе пеат исклучиво песнички од Весело штурче и ќе ги одбереме најдобрите. Вториот конкурс е конкурс за автори, кој што го исто така го правиме секоја година, односно ги покануваме сите автори на музика и текст и аранжман да се пријават, да ги пријават своите композиции и да бидат дел од овој фестивал. Исто така, пријавувањето се врши на нашата веб страна, каде што има пријава за автори во главното мени, ги прикачуваат сите потребни информации и на тој начин стига во, мислам, кај нас, во нашата администрација. Минатата година фестивалот Весело штурче во соработка со Фондацијата за развој на локалната заедница отвори фонд во кој заминаа дел од финансиските средства од продадените билети, партиципацијата за учество на фестивалот и продадените производи со Веселото штурче. Со тие средства се набавени инструменти, а обезбедена и една стипендија за талентирано дете чии родители не можат да ги покријат трошоците за учество на фестивалот. Фондот на финансиски средства ќе функционира и оваа година на истиот начин. И исто како и минатата година, дел од средствата кои што ќе бидат и оваа година од карти и од продажба на производите на Весело штурче ќе бидат наменети за фонд за кој што ќе се купи, ќе се поддржи нешто што е важно за заедницата. Овие инструменти кои што ги гледате овде се всушност набавени од тоа што минатата година сите оние кои што купија карта или било каков производ од брендот Весело штурче, дел од тие средства отидоа во фондот и ова се тие инструменти кои што повторно ќе бидат користени и оваа година за децата кои што ќе пеат на Веселото штурче. Оваа година ќе одиме уште еден чекор напред. Обезбедивме стипендија за едно талентирано дете кое што е во социјален ризик, значи дете кое што не може да ги покрие трошоците за учество на фестивалот. Годинава фестивалот Весело штурче одбележува јубилеј од 30 години од првото Весело штурче кое се одржа во 1994 година, а фестивалот се обнови по долгата пауза од 25 години. По повод јубилејот годинава се подготвени повеќе изненадувања, а традиционално фестивалот ќе се одржи во втората половина на месец септември.